Кои ви се најголемите потреби на улицата? Проблемот е водата, душа и уличките за ниги се. Ако имат, дали нека тата, ама водата, тоа е најбитно во животот. Значи, не, прво немате вода во, немаме, улицата? Немаме, во неколку улици немате вода? Немаме, вопшто. Немаме. А ви стигнуваат сметки? Еве ги сметките, еве ги. Капка вода нема, бе, пуштена. И морате да станувате навечер? У 4 са бале рано. Само пола сат не ја пушта толку. Колко да се? Да напуниме така за пиење. Вода некој да нема вода, како тоа може да биде? А сакате да гласиме за нит? Како тоа може да гласиме? Ај кажи, шишка да пуниме. Порано немало, ама ќе дојде навечер, ќе напуниш. А сега не, а у 3 сат доваѓа. Увајте, тоа тешко е без вода. Што да направам? Дали да полна? Да не си, не можеш да ништо се на рака да переш. Катастрофа, вода повготово немаме апсолутно чешко. Вода немаме. Немаме вода. Значи, без вода, без струја, вода без ништо, нема. Каналот гледаш како е. Може да ни гледа све што... А не бе, поверите, гледајте. Поверите, гледајте кој живот сме само. Вода немаме овдека како сме дојдени 50 години живееме тука. Со години вода немаме. Ставиле цевки, а вода нема. Ке пуштиме вода, кој знае за кого ја продават водата? И со мотор немаме вода. Пример, денешно време, у 21 век, ти да немаш вода да се избањаш како што треба, срамота е... Во Шутор Изале живееме 55 години веќе, со ова вода се расправаме, никако вода немаме.